Советот на општина Велес даде зелено светло на одлуката за донесување на детален урбанистички план за населеното место Трпезица. Според градоначалникот Чедиев продолжува постапката на надлежните за изработка на нови урбанистички плански документации. Ова е најголем урбанистички план донесен досега со опфат на површина од околу 42 хектари. Опфаќа, значи, класично средени 361 парцела за индивидуална градба на куќи. Да, два плаца се предвидени за детски градинки и додека еден плац е предвиден за изградба на трговски центар со оглед дека на овој, сега со новиот детален урбанистички план и со блиските населени места, овде ќе гравитираат негде околу 4 до 5 илјади граѓани кои што ќе бидат сконцентрирани околу оваа наша населба. На дел од плацовите во ова населено место веќе е започната изградбата на објекти. За останатите пак, општината има утврдено намена и граѓаните, вели Чедиев, може многу лесно да извадат дозвола за градење. Населбата предвидува и плацови кои би биле искористени во рамки на проектот Купи куќа за млади. Во ова место наречено Трпезица, во оваа населба, ќе се запазат сите стандарди при изработка на сообраќајници, тротоари, стамбени единици, односно нема да се дозволи, како она што ни се случи у неколку други населби, како Речани, Керамидна, каде што немаме нити проодни улици, каде што имаме урбанистички хаос. Тука ќе бидат улици по стандард, со тротоари, со сообраќајници, со точно одредени маркици каде ќе се гради, мимо тоа нема да дозволиме никаква градба. Дефинитивно ова ќе биде една од најрепрезентативните населби во нашиот град. Од локалната самоуправа информираа дека во изминатите 4 години донесени се вкупно 37 урбанистички плански документации за локации во Велес и околните населени места.